ja bi sagao da kažem neka ako ih sledite mojite izjave u ovom sledite 20 dana, sekojaš vrlo u demokratskite kapacitete Republika Makedonija. И секогаш повикуваме на диалог, диалог и само диалог, бидејќи нема друго решение од политичка криза. Македонија се наоѓа голема политичка криза и ова дел што се случи е доказ дека Македонија има капацитет да се справи со сите проблеми кои се јавуваат во Република Македонија. Диалогот покажа дека СДСМ и Сојузот за Едината има капацитет да ги препознае поголемите интереси Република Македонија од личните интереси. Ова што денес кога ние дозволивме е резултат на нашиот врвен приоритет Република Македонија, враќање на демократијата и се надевам дека партнерите од другата страна ќе ги почитуваат сите услови постигнати со меѓународните посредници и дека конечно Македонија ќе излезе од оваа дупка во политичкиот во политичкото дно и црнило во кое се наоѓа. Кога ќе поднесете кандидат? Има договорени термини за кои денес ќе објавија и се надевам дека тие ќе бидат испочитувани. Кубано ревностно ќе ги запази стандардите на демократското одлучување на партијата, ќе поднесе адекватна листа која дефинитивно, како и досега, е победоносна и ќе направи резултат на 24 март.